Почитувани гледачи, уште еден поздрав до сите вас кои што сте пред малите екрани на фреквенцијата на телевизија Урбис. Вториот дел од Пелагонија на Дланка, верувам дека на сите вам ви е познато, посветен ни е за гостинот во студија. Денешен мој, а и ваш гостин е Златко Талевски, кој што е извршен директор на Младинскиот културен центар во нашиот град. Добро дојдовте во Пелагонија на Дланка. Добре најдов и поздрав до вашите гледачи. Драго ми е што денеска сте заедно со нас во Пелагонија на Дланка. Ни кажавте дека прв пат доаѓате во нашето студио. Се надевам дека во иднина ќе имаме прилика, повеќе прилики ќе имаме за да доаѓате да гостувате и да не информирате за она што МКЦ го работи, што поводот за денеска и она што денеска вие го најавивте. Тоа е, како и во претходните години, организирањето, активности кои што ги планирате во за време на летниот период. Денеска имавте прес-конференција во МКЦ, каде што го најавивте големиот фестивал Битола Отворен град 2015 година. Јас да не вложам многу да не кажувам, меѓутоа еве ви препуштам вие да им кажете на нашите гледачи што ќе се случува годинава во Битола Отворен град. Денес првпат објавивме и официјално кои ќе бидат главните музички звезди на Битола Отворен град 2015 година. Тоа се легендарните белградски рокери Party Breakers, кои за првпат доаѓаат во Битола и сметавме дека треба со време да им објавиме на сите заинтересирани да присуствуваат на големиот концерт кој ќе се одржи во сабота на 27 јуни на Широк Сокак на главната улица во Битола. Значи, ќе биде на отворен простор, нема наплакање на влезници, публиката ќе може да ужива во настапот на Party Breakers, кои се едни од најпрепознатливите и најкултните рок бендови во изминативе децени на Балканот. И сметаме дека е баш многу интересно што нивниот прв настап во Битола ќе биде баш во рамките на фестивалот Битола Отворен град. Неслушено е најавата за ова голема музичка група, толку рано ја најавуваме на самиот почеток од месецот, а ќе се случи на крајот од месецот. Вашите искуства тоа го покажуваат, тоа е посетеноста на вашите активности, токму на вакви фестивали. Еве едно, ќе се навратиме повторно на оваа музичка група, меѓутоа, накусо, колку сте задоволни вие од кој е вашето досегашно искуство до организирањето на ваквите фестивали, колку тие и се потребни на нашиот град и на нашата публика, каков е одзивот на битолчани? Одзивот е одличен, можам слободно да кажам. И музичките манифестации во рамките на Битола Отворен град се едни од најголемите музички манифестации што во Битола се одржуваат во текот на летото. Значи има масовна посетеност на настаните, посебно овие кога се на отворен простор, каде што секој може да, кој е заинтересиран да присуствува. Во изминативе години направивме наистина големи концерти. Јас се надевам дека вашите гледачи се сеќаваат на настапот на Ван Гог пред неколку години, кога имавме над 5000 публика, или настапот на Дубиоза колектив заедно со Сарс, исто така привлече огромно внимание. Имавме интересни диджеи, Майкл Грей од Велика Британија и Джане Надина од Унгарија, кои исто така има концерт на Широк Сокак. Тогаш времето не ни се погоди баш, беше врнежливо, меѓутоа имаше голема посетеност. Исто така концертите на Хладно пиво, на Рамбо Амадеус, предизвика навистина голем интерес не само кај битолската публика. Ние и ова година очекуваме и луѓе од другите градови и од соседна Грција да дојдат и да присуствуваат, бидејќи навистина се трудиме да бидеме ексклузивни во она што е како понуда музичка на фестивалот и да го отвориме како што треба долгото битолско културно лето, бидејќи има многу настани, меѓутоа она што ние сметаме дека вакви големи музички настани е она што им недостига на битолската публика и баш тоа сакаме да го направиме. Токму така, значи не само битолчани, таа е големината на ваквите фестивали, токму носењето на вакви звучни имиња во нашиот град придонесуваат да Битола нашиот град биде посетен и од странски туристи. Ова бројка од 5000 гледачи пред малку што ја спомнавте, толку посетители, не е за занемарување. Се надевам дека и годинава
овој тренд ќе продолжи дури во нагорна линија. Еве повторно да се навратиме на оваа музичка група, беше ли тешко или како оди самата организација кога вие контактирате со музичките групи, најдувате ли на некои потешкоти или пак сите оние контакти што ги имате вие или информации ви помагаат тоа да го направите онака како што треба? Па морам да кажам дека имаме големо искуство во овој дел. Контактираме со многу менаџери од регионот, со директно со продуцентите на самите бендови. Она што е поголем дел од работата е дискусијата кај нас во организацијата и со нашите волонтери, со нашите членови, што е она што можеме ново да го понудиме, бидејќи не сакаме да се повторуваме. Значи подготовките траат и неколку месеци уназад. Сега само се финалните некои подготовки, финеси. Значи не е тешко да се контактира со бендовите. Најчесто изборот паѓа на оној бенд кој можеме со буџетот да си го приуштиме за потребите на фестивалот, и сите оние поддршки кои ги добиваме се инвестираат на некој начин во програмата, бидејќи сепак сме ние младинска непрофитна организација. Овој Битол Отворен град е некомерцијален фестивал. Не очекуваме никаква добивка, она што очекуваме е да дадеме нешто на битолската публика, да бидат сите задоволни и на тој начин да го држиме континуитетот, бидејќи веќе 14 години го правиме Битол Отворен град и сакаме таа традиција да продолжи. На вистина 14 години, еве и таа бројка не е за занемарување, значи веќе една традиција почнувате да градите. А кога сме кај буџетот, пред малку го споменавте, непрофитна организација, кој ве поддржува во сето тоа, што е она што ви е најнеопходно за да можете сепак да направите нешто добро и добро да изгледа, се разбира? Па изминативе неколку години имаме поддршка од градоначалникот на општина Битола во рамките на програмата на Битолското културно лето Битфест. Другите поддршки се однесуваат на поддршката од бизнис секторот. Значи ова е еден сегмент од работата на МКЦ Битола со кој имаме соработка со компании како национални така и локални. Тие наоѓаат свој интерес преку рекламирањето кое го нудиме, преку голем број на написи во медиуми, атрактивноста на самите музички имиња и допир со голем број на публика. Значи на тој начин го наоѓаат својот интерес да не поддржуваат во нашите активности. Соработката со медиумите исто така е многу битна, како вашата куќа и други медиуми. Исто така мали локални бизниси кои излегуваат во пресвет, дали тоа се однесува на обезбедување на храна за самите уметници или обезбедување на простор за ноќевање, за спиење на гостите кои ќе бидат присутни на фестивалот, секоја поддршка за нас е значајна и на тој начин изминативе години успеваме да ја затвориме таа конструкција на финансиска на фестивалот. Кога станува збор за големи музички имиња и тогаш секогаш се поставуваат оние прашања, дури и обичните граѓани, обичните луѓе се прашуваат кои се нивните барања. Не е тоа исклучено, затоа што не е случајно тоа, затоа што често и печатените медиуми знаат да напишат овој побара ваква храна, оној побара вакви услови, онакви услови. Имавте ли ваков случај сега со оваа музичка група? Барат ли посебни услови? Со Party Breakers немавме такво некој искуство, немаме. Некои посебни барања немаме? Посебни барања не, имавме изминатите години секакви барања. Меѓутоа, единствено Party Breakers ќе дојдат еден ден порано. Значи, тоа е едно така специфично барање, бидејќи сакаат да го видат градот, да ги прошетаме малку по широк сокак. Значи, сабота, тоа пладневно кафе, да го спиеме заедно со лидерот на групата Зоран Костич Цане, кој ќе може да се види со битолчани, да го види просторот, малку да се одморат, да извршат таа тонска проба и да имат време да се запознаат со целата атмосфера на фестивалот. Значи, ќе останат скоро 3 дена во Битола. Тоа е едно, да речем, посебно специфично барање. Во однос на храната, на пијалоците, така на тоа немаме некои посебни барања, така да... Ова е може би одлична можност, она што ние го нудиме, она што нашето поднебие го има, да им го понудите на оваа музичка група и тие да видат што се има во нашата држава и во нашиот град.
Да, па морам имате да признам... ли некои адути со кои што ќе се представите, кои што еве на некој начин ќе ви бидат број еден гордост што е викаме ние на Битола? Па морам да признам дека Party Breakers беа многу возбудени што првпат ќе настапат во Битола, ба се чудеа зошто до сега никој не ги поканил и никој не организирал ваков концерт. Значи она што ќе им го понудиме да го им го покажеме градот, иако за нив има една интересна не анекдотата, а вистинска случка за која може да биде интересна за вашите гледачи, а тоа дека нивни фанови од Шведска по потекло од новие наши балкански простори направија специјално пиво за нив, брендирано, кое се вика Party Breakers. И сега може нешто такво слично и ние да направиме, имаме уште 20-тина дена до нивното гостување тука, па можеме да смислиме некоја специфична битолска приказна која ќе ја памтат и членовите на бендот. Значи, на сепак бендот, ќе има некоја изненадување и за нив. Има, има време и за тоа. А тие да. Со што ќе не изненадат нас? Значи, што ќе имаат можност битолчани и останатите посетители се разбира да слушнат? Се работи за навистина култна и легендарна група, неколку децении кои работи. Свиреле секаде по Балканот, во Америка, во Канада и така натаму. Нивните песни се безвременски. Значи, иако се направени пред десетици години, главно се занимаваат со улогата на човекот и на младите во нека урбана средина, со проблемите кои се среќаа. Социјално се ангажирани и кратко и јасно кажуваат во нивните песни што е она што е интересно во живеење во еден град. И затоа и од тој аспект се вклупуваат во приказната на Битола Отворен град. Сигурен сум дека повеќето ги знаат нивните песни од типот на Крени према мени, која најчесто се асоцира со бендот, иако постојат и други песни кои ќе ги изведат, значи ќе се работи за колекција од нивните најголеми хитови, така да се она што во нивната кариера било значено, ќе го изведат пред битолската публика, а исто така плюс е тоа дека подготвуваат нов албум и па може ќе бидиме први или ексклузивни во можност да слушнеме некоја нова песна која ќе биде нов хит на Party Breakers. Се нас е на вистина скоро двочасовна свирка на прекрасна сцена со професионално озвучување и осветлување на самата главна улица, така да мислам ги поканувам сите да дојдат и заедно доживаме во еден навистина квалитетен концерт. Јас се надевам дека така ќе биде. Мораме ова прилика да ја искористиме да ве прашаме што работите, што ќе има нешто друго освен или има ли најава нешто што друго ќе има на овој фестивал или ќе оставиме тоа накнадно да не информирате на некоја пресконференција. Вака, фестивалот ќе трае 3 дена. Оно што и останатиот дел на така наречената ов програма на фестивалот и тука се трудиме да не се повторуваме. Сакаме да видиме пак иновативни. Само ќе споменам неколку работи кои сме ги направили изминатите години. Не знам, минатата година имавме прва Инстаграм изложба која ја користевме социјалната мрежа Инстаграм за на тема Отворен град или град. Имавме работилница за стара уметничка фотографија, значи со оние стари фотоапарати. Имавме интересни работилници за цртање на лице и така натаму. Меѓутоа, не ќеме да се повторуваме. Деталната програма ќе ја објавиме наскоро. Меѓутоа, најте, можам да најавам дека една нова работа доста што не сме направиле, е дека ќе имаме интерактивна работилница за удирачки инструменти. Значи, со тоа е учество, нешто ново. Да, да на перкусионисти и тапанери, тука нашиот Битола, каде што ќе можат самите учесници да не само да слушнат како е да се биде музичар, перкусионист или тапанер, туку заедно да ги пробат тие техники, вештини и така натаму. Тоа на што е ново, интересно, ќе има сигурно и други работи, дополнително ќе ги објавиме во јавност. Јас се надевам дека ќе биде интересно како и предходните години, а заинтересираните граѓани сепак секој си се пронаоѓа самиот себе, си знае што сака да слуша, што не, значи си го наоѓа своето место. Меѓутоа еве кога смека и желбите и можностите. Кои се вашите искуства? Дали може би се честите дружби со младите ви дават некоја идеја? Зошто не дојде оваа група или она? Има ли размена на искуства, идеи, давање? Што сакаат младите?
Па ние дури организираме секоја година и гласање меѓу нашите членови и волонтери, тој е така наречен список на желби. Е, сега ограничување не им даваме. Списокот е голем? Голем е списокот, меѓутоа, она што до сега биле нашите можности е да каниме атрактивни музички имиња од регионот. Значи, се уште немаме, што вика народот, колку пари, толку музика, се уште немаме доволно финанси, иако имаме желба, да поканиме некое поголемо атрактивно име европско, меѓутоа зашто да не е за наредните изданија. Тоа стално го најавуваме и јас се надам дека навистина некош и ќе се случи тоа. Однадвор носите тука музички имиња. Дали може би има нешто повратно, колку вие како организатори на еден ваков фестивал можете да играте она друга улога, наши музички групи од тука да ги однесете во други земји? Има ли такви можности? Има, ете ке најавам уште еден дел од програмата, ме подсетивте сега. Значи, воспоставивме соработка со соседна Грција. Иако сме толку блиску, интеркултурната соработка некако не ни оди, меѓутоа најдовме на многу интересни луѓе кои од другата страна на границата го организираат Преспа Лек фестивал, значи интересен летен фестивал на Преспанското езеро на грчка страна. И договоривме размена на бендови, значи два бендови од Битола ќе свират 2 август на нивниот фестивал и очекуваме нивни бендови да дојдат сега на нашиот фестивал, да ќе свират во некој од кафе баровите на Широк Сокак. И таа комуникација воспоставена, ќе се реализира и тоа ќе биде само почеток на, барем ако ништо друго, на размена на музичари. Така да нашите битолски музичари имаат што да покажат и да се представат во Грција, зашто да не. Така, политичарите нека си ја бркат политиката, а вие помагајте си едни со други музичките групи, бидејќи музиката нели не знае граници. Тоа веќе е докажано до сега милион пати. Точно, музиката е универзален јазик, тие пораки што ги праќа се универзални, така да можат само да ги спојуваат и сближуваат народите и нациите, така да сметаме дека таа интеркултурна соработка е многу битен сегмент и тоа е една од движечките моменти на самиот фестивал Битол Отворен град. Значи, доаѓање на уметници од странство, меѓутоа не само представување нивно, туку интеракција со домашните уметници, со домашната публика. И исто така во овој контекст да спомнам дека ќе имаме и битолски бенд кој ќе свири пред Party Breakers. Тоа е најинтересниот моментално битолски бенд The Government, кој го снимаат албумот во студиото на МКЦ Битола и за прв пат ќе го промовираат на голема сцена на Широк Сокак. Така да битно и битолските музичари да добијат на можност да се представат пред битолската така, публика. Да ги промовираме и нашите таленти кои што ги има во голем број, не само во нашиот град, туку и пошироко. Има ли нешто што треба да знаат гледачите или да оставиме за во друга прилика? Само уште еднаш да ги поканам сите љубители на Party Breakers, меѓутоа и на добрата музика, да дојдат во сабота на 27 јуни на Широк Сокак, на главната улица во Битола, да проследат еден интересен концерт. Очекуваме добра забава и еден настан што ќе се памети како еден од позначајните музички настани во Битола. Така, Битола е позната по организирање на најразлични манифестации. Се надевам дека ќе биде доволно успешен и овој отворен Битола Отворен град 2015 и дека ќе продолжите и понатаму да градите соработки со другите земји, ќе носите други музички групи и се разбира за доброто на сите. Мене ми останува само да ви се заблагодарам за гостувањето во Пелагонија на Дланка, уште еднаш да ви посакам многу успех. Се разбира, верувам дека ќе имаме во иднина прилика да проговориме и за оние други активности кои што вие ги реализирате во рамките на програмите кои што ги имате, програмските активности на МКЦ. Ви благодарам за поканата. Почитувани гледачи, ми останува и вам да ви се заблагодарам за вашата гледаност во ова издание на Пелагонија на Дланка. Ве поканувам да останете и понатаму на фреквенцијата на телевизија Орбис, проследете ги и останатите содржини. Овде е крајот на Пелагонија на Дланка. До следното видување ви посакувам секое добро.